Намести го бе, ајде. Та чекај, нема нека мене. Кајде го крено. Живеј, стој таму, стој. Стој. Чекај малку. Чекај да не ми та не ме погоди у глава. Нема да те погоди. Знам да гаѓам, уживај. Живеј, имам тренирано. Ет, во центар. Не си нормален. Добра вечер. Еве сме во уште едно издание на Наискрено со Атанас и Тино. Оваа емисија е искра во етерот, а искра како збор секогаш е дел од Наискрено. Наискрено исто така е дел од Искрено. Животот е како пикадо. Не секогаш погодуваме во центар. Што не значи дека треба да почнеме да се обидуваме. Еј, извини. Еј, трни го, трни го. Трни го, крв му тече го ги. Што направи, бе? Вакво е го тоа? Добро, ај нека снима. Снимај ти, снимај ти, тргнете го него. Тргнете го, немаме време. Абе, ај, дигнеа камерата. Има... Добро, продолжи тука. Има две таму, тргни го. Не треба да се обидуваме да погодиме во центар на искрата што ја буди искреноста. Да. Денес со нас во студиото го имаме Васе Ефтов. Васко. А да. Сега битно ти е името. Секогаш ми било битно. Водител. Новинар. Да, и подобро, ако беше водител, ке те викаа да водиш кампањи за мали хонорари. Да, како вашето ве влича по настап. Да. Новинар и водител на емисијата во Центар. Дали би ја водел во Карпош? Да, емисијата за секоја населба. И за во Чаир? И Чаир е населба. Белград? Белград е град, не е населба. Таве знам. Белград. Васко Ефтов, ти водител, Пупиновски Ефтов, успешен пејач. Изгледа стварно сте талентирана фамилија. Не сме фамилија. Немој бе, Васко, така. Не е убаво за брат ти така да збориш. Васко! Кога во дискусија со соговорник кој има различно мислење од тебе, ти си во право? Под А, кога зборуваш во исто време со соговорникот, под Б, кога го прекинуваш соговорникот после два збора, под С, зборуваш побрзо од соговорникот или под Д, секогаш? Кога сум расположен, тогаш може да каже два збора. Да, во право си. Кога не сум расположен, може да одговори со да или со не. Супер. Васко, дали конечно од следната сезона планираш доктор Љупчо Ристовски од Интегра да го направиш да ти биде ко-водител па емисијата да ви се вика во центар на Вселената? Ако биде комична или хумористична емисија, тогаш Попот може да биде ко-водител. А што не е хумористично? Дека мене стварно ми е многу смешно. Васко, дали намерно викаш гости политичари за луѓето да викаат еј, види Васко колку е паметен? Не се обидувам да се подготвам за секој интервју. За секој интервју си подготвена? Кој глупости. Земи чипс. А некој е сигурно изненадување. Нема изненадување? Не, сигурно има нешто внатре. Не, чипс е. Сигурно? Да, ке испадне нешто 100%. Нема, отвори да виш. Да. Повели. Да си играш. Васко, ти никогаш нема можеш да бидеш спортски коментатор. Зошто? Затоа што ќе зборуваш побрзо од што играчите да играат на терен. Васко, морам да ти признам дека уживам да ја гледам твојата емисија, посебно на вечер, да не кажам, заспивам со твојата емисија. Баш ме радува. Ме радува дека младата популација гледа мојата емисија, бидејќи тоа е добро, добивате нови информации и добивајќи нови информации се подготвувате да ја водите државата, бидејќи државата треба да остане на младите. Заспавам младите. Ефтов, кој ќе биде следниот премиер на Македонија? Така вика хороскопот. На него најмалце се надева. И јас. Озбилно? Да. Васко,
Јас сум седнат твое десно. Тино е седнат твое лево. Која страна повеќе те влече? Колку глупо прашање. Си помислил... Васко, извини. Да. Си помислил е некојаш... Новинар. Новинар, да. Не водител. Да. Си помислил... Пази какво прашање поставаш. Дали си помислил? Да, сум помислил. Некогаш, например, да не беше новинар и да беше поп и на луѓето за велик ден да им викаш заслужувате, да ја знаете вистината. Јас имам едно прашање. Ајде, конечно едно прашање да слушам. Што е тоа црно мече газе пече? Котле. Котле. Колку време го мислев тоа? Васко, ти работиш истражувачко новинарство, така? Да. Те сметаат за еден од најдобрите истражувачи кај нас. Да. Истражуваш за луѓе, политичари, откриваш работи кои ние, обичниот народ, не ги знае. Така велат. Истражуваш што прават, едноставно знаеш се. Да, така велат многу мина. Абе, ако не ти е тешко да истражиш за девојка ми, кај ја немаше понеделник, вторник и среда од 8 сабајле до 4. Да истражам кај била или да истражам за неа? Да истражиш за неа, ова е слика од девојка ми. Опа, опа, ова е министерката за одбрана. Радмила Шекеринска. Ова е девојката. Браво. Повели. Не знаеш кај? Не, ама јас колку што знам, таа е во стрекен брак. Е, па, изгледа не знаеш баш се. Па, изгледа не знам баш се. Васко, дали мислиш дека е паметно навечер, после 8, металците кога шетаат по улица да носат мачкини окца на нивната облека, за да можат луѓето кога возат да ги забележат на пат? Дали мислиш дека металците треба или не треба, сакаш? Не, прашањето е дали металците навечер треба да носат мачкини окца на нивната облека? Ама само навечер да носат мачкини окца. Васко, концентрирај се, значи дали металците треба да носат мачкини окца на нивната облека? За да не ги удри некој по пат. Те оставам да кажам, а ти не кажуваш дали треба мачкини окца да носат металците. За да не ги удри по пат. Да, да ме збуниш. Како? Да сакаш да ме збуни сега. Па гледаш како е? Васко, како е да се живее со диареја? Која е диареја што збориш? Знаеш ли ти што е диареја? Да. Дали знаеш што е диареја? Ама ти потребуваш некој збори тамо ко Чомовски. Врска немата или срчу потребувате, ништо не сте спремни за интервју со мене. Ве најдо 2011 година, ве вработија во театар комедија. Врска немате ни за турски серии не ве бива. 2018 година отидовте од Црна Гора со фалсификат пасош и добивте некоја награда. Добивте некоја награда и се фалите тука дека се за Холивуд. Ама остани тука, ке те направам директор веде на драмски театар. А ти што? Радмила Шекеринска ти била девојка. Е, гледате, од вакви пропаѓа државата. Од вакви ние не можеме да одиме напред. Они биле нова генерација. Ја им објаснувам, тие заспале. Учествувава во кампањата за изборите во општина Карпош и подоцна ги зема Ранко Убавамара да во Убавамара и мисла дека се главни актери во Република Македонија, не можат две реплики. Ќе го погодеше со пикадо тамо снимателот. Е, на вакви треба да остане државата, почитувани гледачи, и сега напуштија. И што јас да правам, освен да одевам емисијата, да речам пријатно вечер Македонија каде и да си, ова беше емисијата во Центар со Тина и со Атанас.